Dani, Gruđe, utorak, no ne, neka ni bude ubav vtornik, ubav den, nov den i nova radost. Елена Голомеова, не знам колку ова име ви значи, но таа е веќе последниве 15 години актуелна на француската оперска сцена. Добре дојде во студиото на Хипирадио за оперската певица Елена Голомеова. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Да. Ако ви кажам весело штурче, златно славече, ете, тоа се патиштата од кои почна не ви со музиката Елена Голомеова, од Штип па до Ница. Така. Како беше патот? Па видете, патот беше тежок на почеток, меѓутоа стигнав и се навикнав на животот таму. Се обидувам да го комбинирам тој начин на живот што го имаат во Западна Европа, посебно во Франција, така малку, нели, ладен, ладнокровно однесување со нашето Топло. топло, да, токму така, кој што ми помага, посебно на нашиот менталитет, не може воопшто да го заборавам, затоа што тој многу ми помага и ми придонесува кога сум на сцена и интерпретирам некоја улога, затоа што ми овозможува да секогаш да комбинирам нешто од мојата персоналност, Да, личност, добро, 15 години сте да, надвор од Македонија. со улогата која што интерпретирам. Значи, секогаш носам у срце од каде доаѓа Македонија, односно Штип. Така е. Македонската публика ве памети како Тина Татина или детскиот хит што се врташе на оние македонски емисии за деца. Дропки сопки или дедо бара зелник, далечината веќе 1994 и 96-та, ете така Елена Голомеова си го започна својот животен пат, да си го одреди со музика, сте завршиле во Штип, средно музичко училиште, во Скопје, па потоа патот во одведе до формување на образованието. Мене сега ме интересира во моментот, ете да го искористим овој ден што сте тука во Македонија, во Скопје, колку време та живеете, веќе спомнав 15 години, но дали посакувате да се вратите на македонската оперска сцена? Па видете, морам да кажам дека досега јас кариерата ја градев таму. Значи, се уште немам настапувано на нашата македонска оперска сцена. Нешто од обврските, нешто од ангажмани, значи што ги имам таму, па сум на многу различни полења, исто, како да кажам, предавам и на факултет, учествувам исто и во филмски продукции и така. До сега немав време, а исто така планирам да ја завршам мојата докторска дисертација следната година, затоа што ја развлеков малку. Меѓутоа, сега желба ми е сето тоа искуство кое што сум успела некако да го научам таму, да можам исто и да го покажам на некој начин овде кај нас. Да. Одлично би било да се вклопите некако во овие Па видете, ангажмани оперски. да, во преговори сме за да дојдам барем за една продукција, да настапам во една представа. Ќе видиме дали тоа ќе биде креација или ќе биде некоја од таковниот репертоар во однос на тајнизите, значи кои што ќе ги согласиме. Меѓутоа, веќе учествував на Охридски фестивал, Охридско лето, контрно, и сите други лета, значи Скопско, Штипско, Битолско. Битолско, да. Затоа што многу е полесно на лето да се најде во Да, време, време, слободно. така. Да. Сте настапувале на бројни оперски сцени, сте толкувале значајни улоги, ќе ми набројите барем неколку од нив, ете 15 години се во прашање, а исто така и ќе настапите и во филм со Да, француската филмска така. звезда Жерар Депардје. Така. Во однос нели на саундтракот. Е, така, тоа За кој значи филм веќе станува збор, си сакаме снимен. да знаеме. Така. Да. Видите, ја веќе пред речиси една година, кога се вратив овде, кажав дека во тек беше снимањето се заврши. Завршено е, направивме, се филмот е на тема на Рахманинов, само тоа можам да го кажам, додека не излезе, нели, не можеме повеќе да даваме информации, меѓутоа,
Јас пеам во три сцени, од кои што една е нели саундтрак, од други две партиципирам како и се значи и на сцена, на сцена. Да. Добро, за кои значајни улоги ете станува збор во Ница? Па, како сте ангажирани таму? Надвор од тој значи филм, на само веќе во други филмови на француска телевизија, државна телевизија. И така, значи дојдов паралелно и во тој свет. Меѓутоа што се однесува до пешката сцена, па видите класични, тоа е класичниот репертоар, Моцарт, Верди, Волшебна флейта, значи најмногу Кралица на нот, пеев исто Папагенови исто представа, пеев Памино, не пеев, меѓутоа пеев Прва дама, значи во таа опера ги пеев сите улоги, скоро сите. Меѓутоа нормално дека она што ми лежи е нормално Кралица на ноќ. Потоа во Вердиев репертуар, Оскар, во Бал под маски. Значи, јас сум повеќе лежарен сопран, како што се вели колоратурен, така висок, и имам такви улоги на понежниот фах. Зошто токму Ница? Зошто Ница? Затоа што тој дел на Франција е преубав, знаете, постојано е топло, има можност да ве поканам, ете така, и сите наши слушатели да им кажам дека мора да дојде, да се види тој дел, иако е нели така е малку подалеку, меѓутоа убаво е времето преку година, за нас пеачите многу е важно да климата ни одговара, да... Какво е чувството да бидете повторно во родната земја? Преубаво, преубаво, така. Сите со расширани раца, ме очекува. Сите со расширани, така, се обидувам на секој да му одвојам барем во малку време, многу е тешко, затоа што не е Кусо само, каков е статусот на европските уметници и тукашниот? Имавте ли можност да ги разграничите? Како не, како не, и тоа доста ме интересираше, затоа што во мојата докторска дисертација еден дел од работата е баш на таа тема. Франција е партикуларна во однос на тоа што има единствена земја у свет која што постои, која што воведе статус на уметник, државен уметник, кој што одредени број на представи игра во годината и може да претендира да го добие тој статус, меѓутоа не е вработен во една оперска куќа, значи ротира. Според ангажмани. Така, според. Тоа е статусот на солистот. Меѓутоа, што се однесува за хорот и значи, за... Значи, да нема матична куќа, да, не... да... Да, тоа е единствено во Франција. После другите држави, како што се Германија, Австрија како... и во Македонија. Да, си има матична куќа и... Така, си имат, уметниците си имат своја матична куќа и работат на тековен репертуар преку годината. Ние, например, не работиме на едно исто место. Два месеци, еве сега, патував во Мец, тоа е северно-источен Франција. Потоа, другиот ангажман може би ќе ви биде во некој друг дел, па после се враќате може би во Ница, може би има година, кој што во Ница, например, нема продукција од оперска продукција, меѓутоа ќе настанам само на концерти и така во однос на... Значи, од година на година, во однос на тоа што менеджерот ќе договори за вас. Така, така. Добро, Елена Голумејо, веќе се подсетивме како ја започнавте вашата музичка кариера. Благодарам за одвоеното време и со оглед на тоа што нашево радио се вика Хепи Радио, ја за сам крај ќе ве прашам што представува Зелена Среќа. Среќа е да луѓето кои што ги гледам секој ден, блиските, нормално најблиските, и сите други кои што ги сакам да бидат среќни. Мислам дека повеќе тоа нема. Нема. Да, јас ви честитам прво за ова, нели, што ја градите 15 години вашата оперска кариера во Ница во Франција и ве очекуваме да дојдете на македонската оперска сцена, зашто да не? И ви посакувам успех со докторската дизертација. Благодарам, да. И благодарам за денешното кратко, но сладко гостување во Хепи Радио. Да, тоа беше сопранот или оперската певица Елена Голумејова и тоа е тоа. Продолжуваме ние со Ден без мана, со Ана на 43 минути по 12, кај го слушнаме и Владко Лелевски со неговата Русинка. Останете тука на Хепи Радио 107.4. Денеска се дружиме се до 13 часот.